Со дефиле на велосипеди, тротинети, ролерки и пешки, децата од градинката Снегулка го одбележаа Меѓународниот ден без автомобили, 22 септември. Пораката „Оставете ги автомобилите и уживајте со велосипед на воздух“ малите екологисти им ја упатија на возрасните со цел да ги остават автомобилите во своите гаражи и на паркинзите, да се качат на велосипед и така да стигнат до своите работни места. Денот без автомобили беше одбележан во сите градинки на јавната детска установа Естре Овадија Мара од Битола. И оваа година, како и минатите 10, 12 години, да речам, традиционално го одбележуваме Меѓународниот ден без автомобили. Ова е ден кога сите треба да се на велосипед, со цел од мали нозе да ги научиме децата, да им покажеме за значењето на чистиот воздух и кои се загадувачи на воздухот. Целта на оваа активност е да се поттикнат децата почесто во слободното време да возат велосипед, ролерки и тротинет, како и да ги користат автобусите како превозни средства. Филип, зошто денеска дојде на градинка со ролери? Оти ден е без коли. Зошто е убаво да го одбележиме овој ден? Оти убаво е за воздухот. Што прави автомобилот на воздухот? За да го загадува воздухот. Ти сакаш да возиш велосипед? Кој те научи? Мама. Меѓународниот ден без автомобили, 22 септември, традиционално се одбележува секоја година во градинките. Освен со дефиле на велосипеди, тротинети и ролери, децата преку едукативни игри и песни и ликовна уметност учат за значењето на овој ден.